Свети Николај е роден кон крајот на третиот век во селото Патара во малоазиската област Ликија. Станал архиепископ во градот Мир, поради што е познат како архиепископ Мирликиски. Бил омилен меѓу народот, зашто секогаш ги помогал сиромашните, ги посетувал болните, ги штитал затворениците и неправедно осудените, младите ги советувал, грешните ги упатувал на вистинскиот пат, робовите ги откупувал и ги пуштал на слобода, а на сиромашните девојки им купувал мирис за да се омажат. По смртта на неговите родители, кои биле многу богати, сето богатство што го наследил Свети Никола им го разделил на сиромасите, но тоа го правил тајно, тргнувајќи од Божите зборови за добрите дела да не се бара светска слава. Свети Никола доживеал длабока старост и умрел во 342 година, откако скоро 6 децении му служел на својот народ и на својот Господ. Бил погребан во Соборната црква во Мир, но подоцна, откако му се јавил во сон на некој свештеник од Бари и го замолил моштите да му ги пренесат во Италија, на 22 мај 1087 година со многу свечености неговите мошти биле пренесени во Бари, Италија, поради што и овој датум се смета за негов празник, Свети Никола Летен. Преданието раскажува дека светите мошти во Бари биле пречекани од мноштво народ, меѓу кои имало и многу болни, слепи, глуви, сакати и душевно болни, кои по тој чин доживеали исцелување. Свети Никола важел за заштитник на населението од целиот свет, поради што бил високо ценет не само од православните, туку и од католиците. Од истите причини, на овие простори во минатото го почитувале и турците, кои, како што стои во некои записи, го викале Адрбаба, што значи јадар или голем татко. Во народното верување, Свети Николај е особено познат и како заштитник на патниците, особено на тие што патуваат по вода. Затоа на неговиот ден и бродовите застанувале во морињата да го празнуваат празникот на Свети Никола. Во Македонија има голем број цркви кои го носат неговото име. Овој голем помошник на народот многумина го почитуваат и прославуваат како личен и семеен заштитник. Свети Никола е и најчесто прославувана слава во Македонија. 19. декември, денот на Свети Никола.